Високата претставничка за надворешна и безбедносна политика на Европската Унија, Федерика Могерини, утре ќе ја посети Република Македонија во рамки на нејзината мини турнеја низ балканските држави. Во пресрет на посетата, високата претставничка на Европската Унија изјави дека оваа нејзина мини турнеја низ балканските држави е со цел да се осигура неповратноста на процесот на интеграција на овие земји во Унијата. За Европската Унија, работата со земјите од Западен Балкан, регион кој е во срцето на Европа, е клучен приоритет. Работам за да видам дека секој еден од нашите партнери на Западниот Балкан се движи напред на патот на реформите, да се движи кон Европската Унија и да се обезбеди дека процесот е неповратен. Регионалната соработка и добрососедските односи остануваат од суштинско значење во овој контекст, порача Могерини. Италијанката на чело на европската безбедносна и надворешна политика до 4 март ќе ги посети Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Црна Гора, Србија и Република Македонија. За време на посетата на регионот, Могерини ќе се сретне со политичките власти, вклучувајќи ги и претставниците на владите, со претставници на политичките партии и на парламентите. Таа ќе ги информира министрите за надворешни работи на Европската Унија за оваа посета на Советот за надворешни работи идниот месец.